Добре дојдовте во Е-училница. Јас сум Гурбуќа Алиу, предавам македонски јазик во Основно училиште Истикбал Тетово. Ова видео настава е наменето за ученици од петто оделење. Денеска имаме нова наставна содржина под наслов Танц на снегулките во страна 66. Цели за овој час се учениците да ја запознаат, восприемат, доживеат содржината на текстот, да се запознаат со темата на текстот, да воочуваат, идентификуваат наслов, содржина, автор, илустрација, да ја откријат темата на текстот. Танцот на снегулките. Јас ќе читам сега изразно, а вие ќе ме следете внимателно. Летам, летам, радосно извика Снегулка и скокна од торбата на снежниот облак. По неа втората, третата, безброј снегулки. Денот се претвори во радосен снежен танц. Децата истрчаа на улица. Викаа, му се радуваа на првиот снег. Ана, в чудо невидена, гледа во снегулките. Таа е малечка и не смее да излезе надвор. Мајка ѝ го отвора прозорецот поубаво да ги види крилестите снегулки. А тие виорат, се вртаат, се радуваат. Ана сака да ги дофати. Ја подава раката, но не може. Ниедна снегулка не сака да застане на подаденото детско раче. Ах, најпосле еве една, таа како да е изморена од долгиот пат, полека се спушта на Анината дланка, но веднаш ја снемува, каде што слета, остана мала капка вода. Ана почна да плаче. Ми побегна снегулката, мамо, врати ја снегулката. Мајка ја изнесе надвор, а таму безброј снегулки се сипаат, се гонат една со друга, ја покриваат целата земја. Гледај гранките на дрвјата како да имаат бели ракавици. Сите се радуваат на белиот снежен танц, и децата, и дрвјата, и земјата. Само Врапчо под стреата е тажен, неговото срце преплашено чука, снегулките покрија се. Каде ли ќе најде храна Врапчо? Не плаши се, Врапчо, Ана ќе ти дава трошки, радувај се и ти на снежниот танц. План за прераскажување на текстот. Денот се претвори во радосен снежен танц. Децата истрча на улица, вика, се радува на првиот снег. Ана в чудо невидено гледа во снегулките, таа е малечка и не смее да излезе надвор. Мајка ѝ го отвора прозорецот поубаво да ги види крилестите снегулки. Ана сака да ги дофати, ја подава раката, но не може. Ниедна снегулка не сака да застане на подаденото детско раче. Една снегулка се спушти во Анината дланка, но ја снема, се растопи. Таа почна да плаче. Мајката ја изнесе Ана надвор, зашто таа беше тажна. Надвор имаше многу снегулки, целата земја ја обвиле. Сите се радосни на снежниот танц. Врапчето под стреата е тажно, снегулките покрија се. Каде ли ќе најде храна, може да умре од глад. Врапчето не треба да се плаши воопшто, зашто Ана ќе ѝ даде трошки. Нејасни зборови од текстот: прошепоте, тивко прозборе, танц, игра, чудо невидено кога е нешто изненадено, виорат, летат на сите страни. Ви благодарам на вниманието и ви посакувам успех.